поштувани представници на бизнис секторот во нашата општина, поштувани колеги градоначалници од регионот, поштувани сограѓанки и сограѓани. Голема е честа да Куманово биде домаќин на еден ваков форум, се со единствена цел да изнајдеме начин заедно со државата и да предочиме кои се можностите за бизнис заедницата да правилно се развива во нашиот град и во нашата држава. Една од моите главни заложби на самиот почеток, кога дојдов на ова одговорна функција која што дојде од вас, е токму да се развива економијата во нашиот град во една правилна насока. Општината не располага со такви капацитети и може да даде само еден скромен мал допринос во делот на развојот на економијата, но секако заедно со државата можеме да направиме многу заедно на овој план. Како што знаете, Општина Куманово се соочува со големи проблеми, но и ние имаме заборска да ги менаджираме истите проблеми и воедно во делот на менаджирањето на проблемите како главен партнер барам тоа да биде бизнес заедницата. Бидејќи само врз база на правилен развој на економијата и во делот на бизнисот и развојот на малите и средните предпријатија, сметам дека можеме да изградиме сериозна економија, а на тој начин можеме да изградиме и сериозна и подкрепена општина, комуна која што е припаѓа на сите нас. Што Општина Куманово во моментов прави во делот на развојот на економијата? Јас нема да ви зборувам за пресекот на состојбите, тој ви е повеќе од јас. Но она што можам да го кажам е дека нашите заложби во делот на развојот на гасификацијата се сериозни. Ние за прв пат оваа година, по 13 годишно постоење на нашето и вашето јавно предпријатие за дистрибуција на газ, во последниот квартал на 2018 година покажавме добивка, што е една добра, позитивна насока во делот на понатомошниот развој на ова јавно предпријатие. Таргетот во 2019 година е да ја прошириме гасоводната мрежа до индустријската зона во делот на населба Доброшан. На тој начин сметаме дека дополнително на сите тие наши стопански капацитети ќе им дадеме можност да користат поевтин енергенс, особено за производствените капацитети, кои што ќе имаат битно економско влијание на поевтинување на производот во самата производна постапка. Воедно, ви стоиме како општина на располагање за дополнителни ваши барања во делот на гасификацијата, бидејќи во оваа тековна година имаме изберено предпријатие кое што го изработува планот за гасификацијата на градот и мрежа од вкупно приближно некаде околу 30 на километри, каде што можеме да ги ставиме приоритетите на бизнис заедницата, бидејќи вие сте токму тие кои што можете да бидете најголеми корисници на гасот, а воедно и да почувствувате најголем бенефит. На тој начин имаме двоен ефект, се капитализира јавното предпријатие кое што е наша собственост, а од друга страна секако се поевтинува производот кој што го произведувате и секако со капитализацијата на тоа јавно предпријатие ќе дојдеме до она што е најпосакувано, стратешка борба против загадувањето во градот и користење на ефтини енергенси. Но тоа е само еден дел од сегментите. Во делот на изработката на стратегијата за која е задолжено одделението за локален економски развој, апелирам до вас, не очекувате само да ве контактират, бидејќи општината е ваша, на вас бизнисмените, отворена секогаш за вас. Обратете се директно до одделението со конкретни барања. Ако не повеќе, можеме да изработиме заедно алманаси, да го покажеме нашето кумановско стопанство, со што се ние располагаме, и да излеземе на пазарот и да го понудиме тоа како наш домашен домицилен кумановски производ. Оваа година се надевам дека ќе удриме и камен темелникот во делот на развојот на, конечно, развојот на економската зона
новини и речици. Имаме обезбедено заедно со владата на Република Македонија почетни средства од 20 милиони денари. И на тој начин ќе ја поставиме се извинувам, основната елементарна инфраструктура, одбележување на инфраструктурата во оваа локација, бидејќи тоа во моментов е само една обична нива која што има урбанизација и треба да и се даде лик. На тој начин сметам дека дополнително самата индустријска зона за која што странските инвеститори кои што доаѓаат во Република Македонија покажуваат голем интерес, ќе дадеме на значење, но јас како градоначалник сакам да го привлечам вниманието на домашните инвеститори, на нашите домашни субјекти. Ако некој може од страна да дојде и да добие земјиште за по 1 евро или 2 евра од метар квадрат, зошто тогаш домашен инвеститор кој што има обезбедено средства или има направено програма и проект да не дојде да инвестира на исто тоа место. Едноставно, сметам дека бизнис заедницата треба да биде партнер на локалната самоуправа и паралелно да се развива. Уште еднаш, сакам да се заблагодарам за оваа иницијатива на Министерството за економија, да го поздравам државниот секретар кој што денеска е присутен тука и воедно да посакам да реализираме суштински и реални проекти во нашата општина, но мора да се почне нели од некаде. Ние денеска во општина Куманово заедно почнуваме да работиме на овој план. Нека ние се среќа и ви благодарам за присуството.